Почитувани слушатели, ви посакувам Божи благослов. Зошто луѓето го отфрлаат Исус? Одлуката што луѓето ја прават за Исус е премногу важна за да биде занемарена или отфрлена. Таа одлука е најважна во животот. Зошто мнозина се определуваат да бидат против Исус и да не го сметаат за нивен спасител? За ова нешто има 4 основни причини кои ќе ни дадат јасна слика зошто е така. Прво, некои луѓе се задоволни со самите себе и сметаат дека не им треба спасител. Тие мислат дека се доволно добри и немаат негативно мислење за себе или да се сметаат за грешници, како што ги опишува Библијата. Нивното високо мислење за себе ги носи во правец да не размислуваат за тоа дека им треба спасител. И не само тоа, туку, доколку имаат направено добри дела, се подпираат на нив и уште повеќе чувствуваат дека немаат потреба да бараат спасител. Исус вели дека тој е патот, вистината и животот. Никој не доаѓа при неговиот татко освен преку него. Тие што ќе го отфрлат Исус, нема да се застапат самите себе пред Бог, бидејќи единствено Исус Христос е нивен застапник. Втората причина е стравот од општествен презир или прогонство. Ако ги земеме за пример фарисеите, тие се огледало за тоа. Во Евангелието според Јован, 12 глава, 42 и 43 стих, се опишува нивниот начин како се однесуваа кон Исус и што им беше поважно во животот. Тие не сакаа да го прифатат Исус затоа што положбата во општеството им беше поважно од Божјата волја. Тие беа толку многу заслепени со самолюбие кон својата позиција и прифаќање од другите, што не можеа ни да замислат поинаку да го градат сопствениот живот. Тие ја сакаа човечката слава отколку Божјата. Како третата причина, на многу луѓе работите од овој свет и желбите им се многу поважни и попривлечни од вечните. Во Евангелието според Матеј, 19 глава, читаме за еден настан кој што зборува за еден човек кој не беше спремен да ги изгуби своите земни богатства, за да може да ги придобие вечните, кои што ги дава Исус Христос. Тој настан зборува за човек кој што Исус му предложи да се откаже од богатството во замена и безусловно да го следи Исус. Кога младиот човек го слушна овој предлог, си замина тажен. Исус на тоа реагираше и рече дека тешко ќе може некој како него да го наследи Божјото царство. Ако нема вера и спремност да го следи Исус со цело срце, со сета волја и со сета сила. И како четврта причина, има многу луѓе кои се постојано бунтовни кон духовните вредности. Или, поинаку би рекле, постојано му се противаат на Светиот Дух, не сакајќи да го примат во својот живот. Маченикот Стефан беше првиот ѓакон или служител во црквата. Тој отворено им рече на тие што беа спремни да му го одземат животот без да им трепне око, велејќи: тврдоглави и со необрезани срце и уши, вие секогаш му се противевте на Светиот Дух како вашите татковци, така и вие. На сличен начин тоа им го рече апостол Павле на тие што го презираа Евангелието, велејќи: и така му определија еден ден и дојдоа при него мнозина од нив во станот, таму каде што Павле проповедаше. И од утро до вечер тој им излагаше за Божјото царство со докази и ги уверуваше за Исус и од Мојсеевиот закон и од пророците. И едни поверуваа во тоа што зборуваше, а другите не веруваа. И бидејќи беа несложни меѓу себе, почнаа да се повлекуваат, да си заминуваат, откако Павле им рече уште еден збор:
Добро им кажа Светиот Дух на вашите татковци, преку пророкот Исаија велејќи: оди при овој народ и кажи му, ќе слушате и не ќе разбирате, ќе гледате и нема да видите. Зашто закораве срцето на овој народ и со ушите тешко слушаат, а своите очи ги затворија, за да не гледаат со очите и да не слушаат со ушите и да не разбираат со срцето и да не се обратат и да не ги исцелам. Ова е запишано во Дела на апостолите 28 глава, 23 до 27 стих. Какви да се причините на оние кои го отфрлаат Исус, нивниот став има катастрофални последици за вечноста. Во ниту еден друг нема спасение, ниту пак има друго име дадено под небото на луѓето во кого треба да најдеме спасение, пишува апостол Петар во Дела на апостолите 4 глава 12 стих. Само во Исус имаме вечно спасение. Доколку не сакаш да се соочиш со вечниот пекол, имаш прилика да ја искористиш со тоа што денес ќе донесеш важна одлука да кажеш: Исус е мој спасител, ќе верувам во него. Амин.